Причина за секое второ боледување е стресот, кај луѓето го има се повеќе и тоа поради работата. Бројот на професиите кои предизвикуваат стрес се зголемува, а побарувачката на средства за смирување расте. Значи, ние имаме скоро секојдневно присуство на пациенти кои што бараат средства за смирување и за сузбивање на ваквата состојба. Често пати тие пациенти знаат што бараат, меѓутоа има пациенти што го бараат и нашиот совет и нашето мислење за таквата состојба. Секако се во ова и поради работа. Запалување на куки, собракајки, дека се соочуваме со многу големи повреди на луѓе, например со крв, скршеници. Со самото дзвонење на дзвонецот, више при излегување, значи се доваѓате до мал дел на, нели, на таа ситуација дека ја добиваме како стрес. Не подобро од нив минуваат и новинарите и лекарите. Ако нема кого да псуете, ќе го псуете новинарот. Ако нема кого да му најдете мана, ќе му најдете мана на новинарот. И сето тоа е правила професија стресна. Значи тука често се големи стресови, бидејќи лекарите се луѓето кои се среќаваат со животот и со смртта и таа линија често се учесници дали ќе оди во еден правец или во друг. Присутни се на страшни слики, повреди и слично, сето тоа трауми, сите ние сме луѓе кои не можеме да се абстрахираме. Но подобро не минуваат ниту работниците, нив има најмногу кој да ги малтретира, па илузорно е да се прешуваат дали имаат стресна работа. Ова е причина за 50 до 60% изгубени работни денови. Понатаму, секој шести од нив ќе страда од психички болести. Стресната состојба која што се случува на работата е предизвикана од различни причини. Тоа може да биде рокот и временските рамки за кое што треба да се постигне некој одредена работа. Притисок при донесување на битни и важни одлуки. При натрупаност на работа која што секојдневно може да придонесе за доведување до психосоматски заболувања кај индивидуата. Поради ова реакција се очекува од синдикатите ни и од Законот за заштита при работа. Тој кај нас полека се имплементира, но само во делот кој значи физичка заштита. Во делот на психичките односи, тој како да не постои. Поради ова, стресот ке мора да го лечи секој сам. Со добра организација на работа, но и понеа. Например, вака.